Здраво на сите, јас сум Криптостеф и добре дојдовте во моето видео во кое ќе објаснам што е биткоин, потеклото за идејата на биткоин, како функционира биткоин и иднината на биткоин. Затоа уживајте во вашето кафе и ставете лайк и субскрайб на мојот канал ако сте за финансиска независност и секако ако сакате да имате повеќе слобода во вашиот живот. Затоа почнуваме. Биткоин како идеја е уште создадена во 1980 година, но незината реализација доаѓа во еволуција во 2008-2009, каде што Сатоши Накамото заедно со Хал Фини се едни од првите создавачи на биткоин. Идејата на биткоин почиња во Сатоши white paper, каде што кажува дека сака да создаде децентрализирана валута, која не ја контролира никој, со помош на сличен систем има како да речеме торенти, но со тоа што биткоин решава еден проблем каде што е многу битен, тоа се вика дупло плаќање. Значи тука можете да видите за дупло плаќање, ќе линкувам повеќе. И тој проблем е решен со тоа што воведува алгоритам и тој алгоритам ги има мајнери каде што ти ги верифицираат сите трансакции. Значи, за биткоин идејата потекнува од 2008 финансиска криза. Финансиската криза изгледа го погодува Сатоши Накамото и решава да создава нешто. Го контактира Хал Фини и заедно со него тие се првите, да речам, креатори во биткоин. Потоа, значи, од 2009 сите луѓе го пребаруваат кој е Сатоши Накамото, има многу идеи, но никој до сега не е докажал дека е Сатоши Накамото, затоа што не ги повлекол тие милион коини што ги има Сатоши Накамото во почетокот во создавањето на биткоин. Како функционира биткоин? Значи, биткоин функционира на принципот на блокови, каде што секој блок, да речеме, има ABC. Секој блок мора да е исполнет со, нормално тука се исполнува со трансакции и секој блок кој ќе исполнет се затвара и кога се затвара тој блок, значи мајнерите добиваат награда, мајнерите служат за верификување на мрежата и со тоа се решава еден од проблемите со тој double spending проблем. И секој блок не може да биде вратен. Значи, за да биде вратен треба сите тие мајнери да гласат за тоа и за тоа пример има се создава ова што се вика 51% напад, каде што некој може да ја контролира мрежата, но биткоин е толку многу сигурен затоа што има толку многу компјутерска моќ што за да ја контролира еден час ќе го кошта или еден ден не знам колку многу пари. И ова можете да го замислите како датотека, каде што секоја датотека која ќе се исполни нема враќање. Значи тоа е убавината на биткоин, никој не може да го контролира и вие можете да бидете дел од системот со тоа што можете да го земете од било кој мајнер или некој што е поддржувач или на берза. Значи, исто така, што е друго интересно. Интересното е во тоа што за прв пат се решава тој проблем со double spending, а и другото нешто е тоа што немате потреба од никаква централизирана банка за трансакција за трансакцирање на било кој од А до Б точка, да речем. Значи тоа е најдоброто решение и другата работа е што секои 4 години случува нешто што се вика халвинг. Халвингот е уствари начин каде што се намалува наградата на мајнерите. На почетокот не знам колку било, сега е скоро 6,5 биткоини за еден мајнер. Значи секој блок се создава на 12 минути и се контролира на секој 2 недели. Значи на некој начин ова е алгоритамско контролирање на инфлација, со тоа што во централизираниот систем има
квантативно олеснување, банките создаваат пари од ништо. Во овој систем се создава со тоа што мајнерите учествуваат во системот, мајнерите ја валидираат транзакцијата и кога ќе валидираат транзакцијата нема враќање. Значи од блок 1, кој што е Genesis блокот до сега, биткоин системот нема даунтайм. Тоа е најдобриот систем за тоа што ви докажува дека колку е сигурен. Значи не може да хакира освен да речеме квантен компјутер кој што се уште не е создаден. Ако се создаде квантен компјутер, тогаш цела оваа инскрипција мора да се смени. Значи да резимираме што заклучиме. Биткоин работи на алгоритамски решавање на проблем, каде што кога ќе се исполни цел блок со трансакции, наградите дел од тие трансакции добиваат и мајнерите, со тоа што на секој 12 минути се добива 6 биткоини сега, порано беше повеќе, и биткоин служи за како хедж против инфлација и никој не го контролира систем. Значи, ако сака некој да го контролира, треба да направи 51% напад и после тоа може да го контролира цел систем, но тоа е доста скапо и неисплатливо. Затоа биткоин како криптовалута е една од најсигурните и најисплатливите во инвестиции. Само ако сте купиле во 2009 или 2010, до сега ќе сте имале нормалниот повраток на парите. Значи од 0 до сега 8000, тоа е голем повраток на парите. И што е иднината за биткоин? Иднината на биткоин е во тоа што луѓето ќе треба да го почнат да го користат. И не само да шпекулираат. Во моментов сега се користи многу повеќе за шпекулација и луѓето едноставно се возбудливи кога биткоин паѓа, има голем пораст на интерес кога ќе падне, кога ќе се крене и луѓето ќе го продаат и на некој начин има пинг-понг. Но што служи биткоин? Значи биткоин може да служи за cross-border payments или интернационално плаќање, каде што пример ние како во Македонија сакаме да пратиме пари, да речеме било каде во Европска унија или не знам било во Африка, било во некоја трета земја, за трансфер не знам на 1000 или било колку долари ќе кошта $50 или $100, со биткоин ќе кошта $1, $2 максимум. Има и начин на наградување на системот, каде што мислам дека ќе користат нешто што се вика sidechains, но тоа не сум јас доволно инструктиран. Ако сакате да дознаете за биткоин и иднината, пишете на YouTube Андреас Антонаполус, така се вика, Андреас, ја го викам Андреас биткоин. И кога ќе пишете тоа, ќе видите многу за него, за тоа како ја од таму научив за биткоин и тоа е се што мислев дека видеово треба да објасни. Само сега да кажам дека уште едно нешто, дека биткоин може да служи многу добро за било која берза, не само за криптовалути, каде што пример ти можеш да трансферираш пари на било која берза и брз трансфер на пари креира многу повеќе ликвидност и ја намалува неефикасноста на банките, каде што ти во банка треба да имаш сметка, па на сметката треба да пишуваш шо како, па да итн. Милион работи, оде само копираш QR кодот или копи-пейст на биткоин новчаникот и толку е. Нема повеќе чекањето е максимум 1 сат и со наградувањето на Liquid мрежата или како се беше таа Lightning Network, трансакциите ќе бидат уште побрзи и многу малце. Ќе бидат многу помали, значи многу помали од $1. И тоа е се што сакав да кажам. Се надам дека видео беше доста интересно. Ако имате некој прашање за биткоин, слободно прашајте во коментарите и тоа беше се. Ставете лайк и субскрайб на видеото. Поздрав!